Еве ви пример за среќна врска или брак. Мој пријател што има она детективска агенција, ми доаѓа и вика: „Ле, вика, брато, бе, ова жени се ненормални, бе, вика, бе, ние за нив сме, абе, вика, ангелчиња, вика, она.“ „Што е, бе?“ викам, „брат?“ Дошла некоја, 40-тина години, вика, влага внатре, плаче: „Муж ми, знам, сигурна сум 100%, женска интуиција никогаш не лаже, муж ми ме изневеруе. Абе, плаче, вика, не можеме тројца да ја смириме, вика.“ И викам, и кажувам, викам: „Зошто мислиш, вика, дека“, ја прашувам, вика: „Зошто мислиш дека те изневерува?“ И она му кажала тамо десетина овакви индиции зошто мисли, и вика: „Стварно ми, вика, пријател, од оно што ми го кажа, вика, 99% дека си убеден дека стварно ја изневерува муж и.“ И сега, вика, ја кажувам: „Добро, вика, искрено, вика, и рекол, вика, ја после вакви индиции, вика, и јас сметам дека муж ми ме вара, вика, тогаш зошто, вика, потребен ви е плюс доказ дека ве изневерува, оти, вика, реално ова што ми го кажувате, вика, упатува на тоа дека ве изневерува.“ „Е, да, да, вика, тоа доказ ми треба, доказ, доказ.“ Добро, доказ, се договориме тоа, вамо, тамо. И вика, почнеме, вика, да го следиме типов. И негова колешка вработена кај него у агенцијава, во еден кафич, влага, седне на маса, у ташната камерче, овој тамо седи со некоја, стигна кафето. Фала многу. Фала и на вас. Фала. И вика, и у ташничево камерче, овој седи со некоја тамо, у кафич. И сега оваа, нели, го набљудува, фактички. И ете ти го типов, после некој време станува, иде кај детективкава што е на маса, вика: „Заради ваква појава убавина како вас, вика, мора да ве почестам нешто.“ И оваа вика: „Може, вика, еве, не знам што тамо, некој сок, коктел, овој смути нарачала.“ И овој рекол: „А може, вика, 5 минути, вика, да седнам со вас само?“ Ова му вика: „Ама дамата тамо ве чека.“ А тоа дамата, таа што откриле дека вистина има со неа колешка негова. И вика: „Ама таа ми е колешка.“ „Па без разлика, вика, незгодно е, вика.“ „Не, вика, нема гајле, вика, колеги сме, вика, тука можам, ако може, вика, 5 минути да седнам.“ И седнал 5 минути овој следениов со оваа детективкава и почнал да ја се упуцава, да ја се удвара. И рекол као: „Шо преш, као, после ако може на ручек нешто да идеме.“ Па му рекла: „Важи, може.“ Ама, вика, дамата? „Не, вика, таа колешка.“ Добро. Идат на ручек. Вика: „Ја сега, вика, стварно не би се измотавал пред вас, не би глумел на крај на ручек, тамо десерт јаделе, вика, тука, вика, има едно хотелче. Вика, би можеле, вика, да не...“ И оваа му рекла: „Па да, би можеле.“ Отишла тамо, се исчукала со овој следениов, а овој пријателов мој вика, не се знае, вика, кој е полуд. Вика, дали да ја избркам се од работа мојава детективка, дали да оставам, вика, ова што го направила е, вика, топ, вика, ги имаме, вика, in flagranti, вика, докази онака. Од друга страна, вика, ја меша сливата тамо кај што не треба да ја меша, нели, бизнис меша бизнис и задоволство, не и се. Али, вика, втора работа. Зошто се вика, сега и покажуваме, вика, на оваа, на изневеренава жена, вика, снимкиве. Абе, ко полуде. Ова е крај, ја, ова ја има него, сега овој момент јас одам него да го уништам, вика, ние се смируваме, мислиме, ќе иде сега пиштол ќе извади, ќе го тепа, вика, немојте, вика, некоја глупост да направите, вика, нешто, вика, да направите глупост, зашто цел живот ќе жалите, вика, затвор, вика, да лежите, имате мали деца, вика, не е тоа да останат без два родители. Зашто, вика, да останат без два родители? Па немојте, вика, некоја глупост да направите. Не, бе, вика, каква глупост. Вика, само, вика, ќе му покачам, вика, месечни овие расходи кон мене, вика, за уште 2500 евра, вика, нема кај да мрдне сега. Оти не му одговара да се разведе, ќе треба да ми дае, не знам, три стана тамо, две коли, гаражи, деловни простори. Вика, ја вака ја глеам, уствари незе доказов, вика, зашо плачеше, зашо рикаше, уствари незе доказов, вика, и треба за да го рекетира, да го уценува, да и да овие поише приходи месечно. Е, тоа ти е. Скопје во градот. Вајда не се сите бракови вакви, овие што се по, како и да е, толку од мене. Чао.